Во овие кризни времиња, кога пандемијата на коронавирусот целосно го промени начинот на живот и функционирање на граѓаните, потребата од дигитална поврзаност стана сѐ поголема. Така, дигиталната трансформација стана главен предизвик, од план стана голем приоритет, поради што Македонски Телеком се залага за да обезбедува квалитетни услуги, брзо и квалитетно, и понатаму да има дигитални услуги достапни за корисниците. На тој начин се појави потребата од квалитетни информации и прецизни за мрежата и за локациите на кои што треба да се обезбедат услугите во брз и едноставен начин. Токму ова беше причината да се започне со имплементација на адресниот регистар на Македонски Телеком, кој што ќе биде усогласен со националните регулативи и стандарди и ќе содржи атрибутни податоци за адресата, како и просторни податоци за сите објекти во Скопје и поголемите градови, што ќе биде предуслов и со што ќе се овозможи побрзо и автоматизирано и подобрено провизионирање на услугите на корисниците на Македонски Телеком. Започнавме со имплементација кон крајот на 2018 година. До денес адресниот регистар, кој што е централна мастер датабаза на податоци, на адресни податоци, содржи над 240.000 податоци за објекти на локации во Скопје и поголемите градови во Република Македонија и околу 450.000 станови позади тие податоци. Системот се состои од веб и мобилна апликација за управување и одржување на адресниот регистар. Веб апликацијата овозможува структурно и каскадно пребарување по основ на претходно зададени атрибути, како што се општина, населено место и адреса. Покрај актуелни податоци, системот овозможува чување, уредување и визуелизација на историски податоци, односно адреси кои што во меѓувреме се промениле. Една од главните придобивки на системот е истовремено визуелизација на сите потребни информации во процесот на провизионирање и обезбедување на најоптимална услуга за сервисирање. Главните придобивки од Централниот адресен регистар ќе бидат видливи на подолг рок, освен во делот на оптимизација при провизионирањето, исто така ќе биде зголемена ефикасноста при работењето, стратешкото и инвестициското планирање, како и можна идна размена на информации и знаење со релевантни институции. Голема благодарност до ГДИ тимот со кој заедно, со заеднички сили, многу труд и многу љубов создадовме едно фантастично решение.